Со започнувањето на вакцинацијата против сезонски грип во Центарот за јавно здравје, од пристигнатите 800 вакцини за Кочани, потрошени се над 500, што укажува на фактот дека граѓаните навреме интервенираат да се заштитат од грипот, кој овој период од годинава е најмногу застапен помеѓу населението. И оваа година Центарот за јавно здравје обезбеди 2300 вакцини против грип за оние кои се заинтересирани да ја примат истата. Од овие 2300 вакцини, 800 се предвидени за Кочани. Во текот на минатите неколку дена потрошени се над 500 вакцини за град Кочани, што значи веќе над 60% од вакцините за Кочани се потрошени. И истото зборува дека интересот на граѓаните е, и одзивот за вакцина е огромен. Во Кочанскиот центар за јавно здравје досега нема регистрирано заболени од грип, додаде специјалист епидемиолог Натка Карамфилова. Периодот е оптимален за примање на вакцината, бидејќи нашиот центар за јавно здравје сѐ уште нема регистрирано заболени од грип, а и ситуацијата и во Република Македонија е истата, односно бројот на заболени е многу мал. Препораките остануваат исти. Вакцината против сезонски грип може да ја примаат сите граѓани со намален имунитет, хронично болни и повозрасни лица, бремени жени и сите кои на работните места имаат контакт со многу лица.